Видела га, вие сте еден од дуелите, да речеме, на македонската историја на уметност, меѓутоа и ние не сме шапчани, така да се наречам, ако не предиме некој изградување. Ме следиме цело време и вас, и целата работа, јас, бидејќи сум пасиониран историчар на македонската историја. Паш ми мило што имам некој љубител на мојата работа уметност. Не само на вашата работа, него обшто и до сегашниот период се покаже дека гиам тие знаје на македонската историја. Е, доста читам, па да не испадне сега дека се фалиме и лажеме, јас, и да ги знам ваша емисија, со мене заведов една книга, кој имате вие заедни, вашата прва книга. Е, кај најдов те ова сега да бидам искрен? Гоце Ангеличен Жура, Страни со историјата на уметноста на Охрид и Охридско, од 15 до 14. Добре, но прашувам пет да почнеме со на кај најдовте мој дед, ми кажете од кога ја зедовте? Овие беа мојата, чест ми, ова беше мојата прва промоција, првата книга. Да. Каде што? Вашата прва книга, ние каде најдовте? Јас знам дека ова е мала лимитирана едиција, околу 15 книги. Так, так. Меѓутоа од тие 15, еден случајно се нашла кај мене. Ова ме е чудо. Не, не, ова многу ми е онако сија. Дали ова вашата книга? По, како не, ама вакви се 15 примерот си направени. Значи имат академи Цветан, јас е неја заклучен имам. Да, да. Ама јас и ја... Тие сите охридски предприятија заминаја Курбан, ето имам не случај. Може да зарадим една од вашите книги. Па добро, можам да ви откупам после да ми ја продадите. Так, не висти нам, ова е уникатно дело што јас имам заклучено и неколку души само. Е, баш ме... Ненади, значи, треба до сега, ако имам некој погрешно мислење за вас, поѓите ве ценам. Така. А че е вашата книга? Уф. Е, ова што нас не знае. Ого ме, она ке ми... Читајќи ја оваа книга. Морници ми поминаа. Читајќи ја оваа книга, кога отворив на првата страна, најзопнен предговор од академик Света Грозана. Само да кажам, е на увертира, не можам да забарам, тоа се одржа во Григор Пеличев на 7 април, ја секогаш го почитував денот на татко ми покоен Благоец и 7 април, значи таму, она беше, мислам, прва промоција со 1000 души полно кино, со сите... Работката на книгата на Тарас Дуран. Да. Така? 1997 година. Да, 97. И промоција ми направи Цветан Гузданов, замислите се, мора пак да се пале. Денскова емисија мора многу нафалење. Ми пееше Анастасија Мухич, ми свиреше Зимбу, имам фотографии, имам албум. Значи вака, во предговорот, кој го дава почитување за академија. Да, не можам да му заборам, да. Вика ли вака, Гоце Ангеличен Жура се посвети на своите сражувања на уметноста од 20-тиот среден век во Охрид и Охридско, т.е. на спомениците кои беа речи се непознати или малку познати. Со интересот кон овој период од 15 и 14 век, тој се вклопи во пошироката актуелна тенденција меѓу историчарите на уметноста од повеќе земји, кои откриваат заборавени дела од времето на туркократијата. Туркократијата, кој долго живеа во сенка врвните остварувања од предходниот период. Па не можам поќе не зборите морници. И меѓу другото. Значи ми го признат. И меѓу другото. Да. Значи, вас, вика, кога да го се наживим са повеќе податоци, веруваме дека ќе предизвика интерес меѓу колегите и любителите на културната историја. Така ќе бидат познати не само за самата историја, но метод са други за църковните и книжената историја од 20-тиот среден век. Регистрацијата на црквите, подигнати во изминатите децени нови вклучувајќи и храмовите, осветени од архиереите на МПС-а, како кои представуваат новост во формирањето на топографијата на сакралните споменици во овој регион, е дедуктација на овие цркви, најчесто се заснива на педанијата или колективно памтење на претходните сочените храмови и од истиот период. Да. Ова дека ве спомнува и за ова што вие го откривте, откривте во својот ученик и учителот ученикот во Пештајската црква во Калиште. Добро сега. Многу така. Овде сега само се навраќам. Да. Мал дел. Сега мило ми е на вистина. Драго ми дојде и морници помина. Не се надав јас. Имав заборајано за ова. Поминале 20 години од ова. Призна, значи тогаш го призна, ја призна вашето, го призна вашето знаење, вашето сражување, ве нарекува дури најголемиот македонски историчар на уметност. Па нигде ден денеска не сум вклучен. Ден денеска во ниједен проект на академијата. Не, или во ниједна комисија за култура. Вие не сте вклучени. Да, или во ниједна. А вклучен е Ачковски и така на така. Ова е само мала дегресија на предходно што ви говоревте. Меѓутоа јас ја имам оваа книга. Да, мило ми е, ама како сте ја нашли? Ако Цвета Грозданов
Па тука нешто и за Климента пишуваш. Да, вие пишувате за Климента, точно, пишува за Климента, само да имаме, малце аз гивам тој повлечен малце. Од другата страна, мислам дека не од другата. Само секунда малце ги ми молам. Сега, да. Значи, во домерот на математиката на светските учители предизвикуваат внимание обсервациите на Гоце Ангеличен Жура врз делот на надписот крај ликот на Свети Климент во Калишта. Да. Она што господа... Она што ви укажав, ја заборавив. Тоа би било разрешено и прашањето за, за светителот кој што е насликан заедно со Свети Кирил Филозоф. Да, што ви кажа. И го викаме дека е тоа Свети Климент. И вие докажавте дека е Свети да. Климент. Да. Иначе ми дека... признаено... А ево сега, тој поднамоштиот дел во неговиот предговор кажува. Познато дека за идентификацијата на оваа фигура во минатото десетчелите на уметноста се, се искажуваат поинакви спротивставени мистења, да. Се чини Гоце Ангеличен Жура дефинитивно го различен проблемот на оваа преста. Што значи това? Не треба да коментираме што значи. Значи пред 20 години најголемото име Цветан Грозданов ме призна како научникот врвен. Значи овие 20 години јас изгледам имам, имам деградицано како викето на сум се враќал назад, ништо немам ново. Потога сум се раздел, сум открил. Се поставил сега на друга прашање, значи ова е вашата книга, рекол. Благодарам и што ми јасно. Тоа е твојата книга. Много, много. Јас ке се вратам назад, бидејќи си само, иначе ќе ви земам, не се зачудив кај сте набавили, ама ете. И се посетив, јас не си има во 20 години. Значи, директорите кои ги затворили фирмите или кои бегали од директори. Е, па јас се, да, е подарим на неколку директори, да. Ги затворале библиотеките, ги стака, ги спустили. И толку ги интересирало. Толку ги интересирало. А нашо не ти... Ко денеска во депоа шо лежат книги. Би сакал да се навратам, ова го разрешиме како мало би се радува и не мишат за вас. Да, благодарам. Да знаете да ги ние... Србите како викеш, шта пиеш? Шта пиеш? Едно прескавица. Е, сега се навратиме околу малце, се ми интересира за сцената во Моско поле, за преврозот Божели, за Софе, кој... Цветан Грозданов ја има во својата нова монографија сликата на сликата која што допрва ќе ќе објавеле јас не слушав, али видов се да Софија. Тоа е некоректна работа. А вие први откривте. Таа што сакаме малце подетално по таа. Виде се ги кажам со дога, значи јас истражував уште со Едмонд Темелко ме прими 2002 година, првите мои истражувања беа со етнологот или вие што го рековте Рубин Земон, значи Морис телевизија ни даваше оние првобитни камери, снимам, има све оригинали и јас до 2010-та 8 години секоја година истражував на за пештерските цркви, на вистина стана. Во тоа време заедно со Морис телевизија ќе спомнавте, јас сакам почитувањето да имам Трбески полеч да го спомнам дека имавте заеднички труд, да. Снимање и тоа е документарец за пештерските цркви во Битолска. Да, и сега да се пофалам, мислам припремаме емисија, јас му ги дадов сите мои цединја од промоциите, сега овие денови ќе склопиме па ќе пуштиме, значи ќе се навратиме на ова прашање, значи сите мои емисии од 97 година, мои промоции до 2014 по 5 минути вади до сите делови, тој клавува во еден дел. Е, сега да се навратиме на ова. Значи, јас истражував пештерските цркви како резултат на тоа испадна дека во 2004 година издадов книгата Пештерските цркви во Охридско-Преспанскиот регион, значи Република Македонија, Албанија, Грција. Али ме разбират? Е, сега, кога се сврши се извинувам таа работа, јас започнав, јас бе првиот истражувач, што така и во мојата библиографија наведено, не само за пештерскиот цркви, туку и за Корчанско-Москоповскиот регион, што истражував јас. Да поясниме, тоа е од Корча према Москопол. Да, према Москопол. Е, сега ќе ви кажам, интересно беше, сега мора, како да кажам, малце ко Шега, или ко Шака, шо викет, таму истражува, нема право србите да одет. Али, има право само бугарите и таму... А денеска има неголемо право румуните, то мора да го кажеме. Румуните? И румунската црква е незастапена од тамо таму. Да, не знаев тоа. И проучува таму, значи, бугарите, издава трудо и почна борбата меѓу, да речем, бугарите и македонците. Мојата почитувана колешка Лозанова одеше таму, откриваше, објавуваше, после Гоце Жура одеше, објавуваше и се надпреверуваме и на крајот за еден мал поен, малце Гоце Жура поведи, мислам, во откривањето на тие работи, дека и таа работеше таму, не е тоа страмота и сегде таме цитират, јас се цитирам, таме цитират, значи најновите откритија. Но јас се победив со она што еднашка бевме во едно село Шиписка, една огромна црква има колку Света Софија, тоа е едно 20 на километри од Москополе во планините на 3-4 000 метра во некој провали и открив на вистина, ќе ви покажам интересни работи.
И видите шо е. Москополи, да не зборувам за историјата, тоа било влашко население со преку 30 цркви, манастири со своја печатница, со своји монаси, со своји академии, со своји, да не кажам што, и бројало, според податоците шо ги имаме, бројало около 30.000 жители. Да не се навраќам во историјата, да не ја одземам време, али Паша Јанински, нали 1889 година го палет нали градот и тогаш мислам власите се населуваат, интересно е ова, не само во Крушево, во Горна Белица долна, туку се населуваат во Охрид. Голема работа свашил, нали го знаете вие, отпадникот на турската власт Джелядин Бек од 1800 до 1800, али ташула та легенда е, знаете, и тој на своите браќа, не само на вас. Тоа од нашите читатели, гледатели и ви. Ќе направиме друга емисија за тоа. Знаете, ташула била жената на Джелядин, да, која била македонка. Да, да. Кратко да не. Да. Која била многу убава и Джелядин се занимил во нејзе. И тука имам веќе стара една охридска песна, ќе се гачам, ќе се турчам од мајко за него. Да. И за град за град, че се сто старите луѓе опејале во. Да, но интересно е што како завика, кога дошле во Охрид Джелядинбек, да не ги именувам на своите двајца браќа, му ги експропрират, му ги земат имотите и ги населуват Горна и Долна Влашка Мала со власти од Москополе. А меѓу нив ги викале села или Влашко, меѓу нив било мочуриште, значи меѓу Горна и Долна Влашка Мала, вие знаете до 34-та година. Било, студенческо. Тоа исто до 34-та година, нали, до гимназија имаше блато, патки пливаа, така до пред неполни 100 години. И тука биле оние биоли, знаете, вие тоа време се монаха. Е, сега да се... На... Плажа на биолите. Биолите, биоли, така ке биолите, цека шо е овие кафани. Е, сега... Што знам, така ми е харизмата, све која ќе одам, морам нешто да откривам. Прво ќе кажам, дека на вистина, големо светско откритие направив на голем град, значи во Пештерската црква, на мал град, сега во Република Албанија, благодарение на Едмунд Темелко, мислам многу ми помогна тогаш се запознаеме, тогаш знаете како беше 2002-3 година истражувањето во Албанија, и открив ликот, замислете си, на Климента од 1334 година, Блегов, значи ние немаме агрегати да осветлиме свет со свеќа да гледаме, тогаш немаме дигитални апарати. Е, интересно беше што го гледам јас апаратот, мора да кажам това, и му викам на вика, колку имат уште фотографии, за уште две. И влегувам во алтарниот простор, баш таа сцена сум ја сликал, и во алтарниот простор на јужниот цит имаше крст, видите, вака и овај дел од крстот, овај не, скршен беше и подпрен така. И јас реков, а мајте го сликам крстови, и после ми викам на со последна фотографија, трнете го тоа и го сликам. Кој дојдов дома, кој ги развијам сите, Климент Ахридас. Го откријам. Тоа е најстариот имам доказ, тоа е најстариот лик на сите Климент во Албанија. И аз го откријам тој лик, најстариот. И го објавив. Сега се молчи. Само гришка да не правиме. Тогаш диецезата на Охридската епископија беше до Костур, поднаш беше. Сека од Костур под Охрид. Албанија денешна цела под Охрид. Дали ми тоа е истите зографи? Да, да не кажуваме Малта, Сицилија. Така. И сега не е важно, после ќе ви покажам ликовите, да се навратиме на ова Москополе, на вистина грандиозен, значи град, и таму да ви кажам, искрено огромни цркви има, да речеме колку Света Софија, но потекнуваат од 17-18 век, кога била кулминација. Јас најдов документи дека тие нали тргувале со преку Драч, со Дженова, со Анкона, со сите тие јуд, и Охрид бил вклучен поради една кожа. Знаете, вие десте на дутја немале за кожа, за кожарство. Да, а сега 150 имало во тоа време. Значи, кожа набавувале и ја принесувале во Лајпциг и во другите земји трговци преку Драч. Тоа, значи, градот бил. После не е друга тема, ќе разговараме кој шо го запалил, како го уништиле. Сепак е сега останат од они, речеме, десети цркви. Ме импресионираа на вистина огромните цркви, како да не повторам го Зета Софија, да речеме манастирот Јован Крстител или Претеч, црквата Свети Илија, црквата Успение на Богородица, црквата Архангели, црквата Свети Никола, огромни цркви, ама натре светски живопис што никој не ги објавил. Пак јас имав таа среќа што Великов, така, пак имав таа среќа да ги најдам. И сега знаете што ме не да речам фрпира, што непријатно ми понаво душава. Значи тој исти лик што го видов на изложбата во Света Софија, подпрем на јужната страна од Света Софија, и да ви кажам искрено, јас не ојдов таму. Туку случајно видов на Охрид Ньюс. Иначе знаев што изложба, не сега да го трошам времето, да бидам искрен.
прво и прво не е тој простор за така наредени самоници. Дојте, клавате копии, слики, фотографии на живопис од 11 век. Тоа прво не доликува. Дали ми сеќате? Тоа се прави на друго место издолжба. И второ, кога видо, мајката швика ме очиве не ме лажат, одма еве си ги зедов книгите. Тој труд мене ми објавен во Крушевац, во зборникот во Крушевац. Тој за истиот лик Свети Климент, исто така во една монографија прилози со огромни колор фотографии, да не ме сваѓате, јас на сега да ви носам сега, моментално дома имам 15.000 во Цединја сместени фотографии, секоја ситница на Москополе, на секоја црква, на Пештерски трк, 15.000, шо од тоа мислам? И сега видите, еве, Москополе во снег, и сега одиме, видите црквата, виде се, виде, еве го. Еве, цртежи, не можам да забарам, но моја почитуван колега Горан Патче, цртежи ние внесуваме на лице место кроки. И видите се што прајат. Еве ја иста фотографија влезите кај изложбата, ама токму пресечено све. Гледате ова фотографија на Свети Климент, јас и детали имам вадено, гледате дека Охридски Свети Климент. Ама тие то не е фер, затоа што не само јас шо открив, јас ова го објавив и затоа во сите балкански списани ми го објавија, целината на композицијата, значи Свети Климент е насликан одма до олтарниот простор, пазете до него Петар и Павле. Нигде во светов тоа го немат. Значи основоположникот на црквата Петрус Камен и основоположникот на славенската писменост. Јас тука пишувам за тие работи. Не е тој како единка. И сеја тие и ова го открие најновите ликови на она. Да. Не е тоа страма да ми се потом висина вредјат и револтират. Второ, Крушевачки зборник. Јас пишувам во, не сегам да кажам кај шо не пишувам. Еве го. Еве го истиот лик. Лажам. Истиот лик е. Не, тоа мислам не е коректно, дали ме сваѓа до нашата бранжа, јас сум ги открил овие. Ама ова е превршице, секоја мислам чашата на она воспитање, на неколегијалност на тие работи. Колегијалност е тука заборавена, а да, извинува, некој сака да си препише, видите, да. Да си препише на себе, да прва, да. Видите, ба, каски ги е скрапа. Бака не напаѓаме никого, нека му сузи за чест. Меѓутоа, јас и тогаш го повикав и сега мислам дека Сета Грозанов сака да си препише се купата македонска историја на свој плеќи. Ама видите што е трагедијата, Кања, мора да кажам. Дали грешки праеше да не ги именувам сиви луѓе? Никој не застана да формират една група за себе, посебно требеше византолошки институт, требеше во Охрид да направат. Второ. А грешки Словенскиот институт ше направи во Прилеп. По кој остав? Ама пазите, Бошко Бабич го направи барем напред Прилеп. Требеше Охрид, ама тој пазите Срби направи. Така? Да. Ние овде нашиве, значи споменуваме за цар Самуил. Па не се, нали ова година вие знаете страмото беше ни се обележа свети ова цар Самуил 1000 години од битката на Медлаз Сицилијана, мене ми повика да држам предавање симпозиум во Струмица имаше. Тој ќе беше друго, но уште ова да ви кажам. Само ова големината на таа битка на Белас со 2014 година, што треба да ја одбележиме, дали треба да одбележиме големината или наша глупост? Да. Историска глупост. Смртта на Самуиловата војска на Белас и сели мирати од Паша разговара бе вие, на Килјанта војска на Самуила, секој два, значи тоа колор од 15 км не е било. Нешто не е било тука. Не, не, идва правоста. Јас затоа и на моја на емисија кажав дека не бре. Јас имам докази тут турски документи дека крале Марко не загинал во Ровиња. Тој загинал си убил во реката Црна. Така пишувам документи. Зошто не ги признаваме тие документи? Ми сеќате? Туку ги признаваме овие. Ај кажете ми ден денес да не се мешам во домен на историчарите, нека ме напишете на страна, историска страна за крале Марко. Не крале Марко Црна Рапина, Триок и Вино. Кажете и се уши оди кажа. Па тој беше скришен вазал Кодош против татко му. Зошто крале Марко не учествуваше на битката во Беласица? Зошто против татко? Тој веќе уште пред тоа Кодош Турција го зедоа под себе, тој не учествуваше. Не, се... На Марица? Марица. Да, 1371-а, ја се извинувам. Зошто не учествуваше? Нали Гаврил Ладомир сите си не учествува, зошто не е крале Марко? Тоа е затачкано во историјата. Ама видите, значи ја викам вака... Можда пијан бил за тоа. Историјата пишува денеска болни луѓе. Не, ама претара да ви кажам, ова не е... Новото пишување на историја болни луѓе. Јас си пред некаде месец дена, пред барајата на Рофеско лето, кога ме не убедуваат дека некоја си Господја... А, читав тоа, навистина. А секој стана онака. Дека некоја си Господја основоположник на филигран. Страмота, она е страмота. А од друга страна,
и прва година на факултет на етнологија, познато што е тоа Сарвенвес, што е тоа Филигран. Ајде. Ошо се изработува Филигран, што се изработува Сарвенвес и вие знаете што е Сарвенвес. Како? Во етнологијата. И пада доста така чудно и доста неубедува дека Сарвенвес е Филигран, меѓутоа ајде. Значи, дали сакаме на некој, дали запрашат едноставно прашање. Апропо на ова се што кажам, померат до сега. Дали вие некаде, како историчар на уметност, имате сретнато некој запис каде Александар Македонски дал послание на коринјаните? Не, апостол Павле, Александар Македонски. Значи, имаме ние сега една емисија, кога се врти на Македонска телевизија, на канал 5.7, дека апостол Павле дал послание до коринјаните да направи тоа, да направи Александар Македонски дека направил дал послание на коринјаните да направат Македонија ваква, таква, не, црква, маква. Значи, дури имавне, и вие многу добро знаете како историчар на уметноста, многу добро знаете како измеѓате години, на голема врата се одираше на МПЦ да биде прогласен Александар Македонски за светец. Да. Бери беше оценуван Стефан на голема врата. Да, ама што има врска? Знаеме. Меѓутоа, која е, ајде како историчар на уметност кој изучувате таа словенска култура, писменост, христијанството. Дали имате негде кај најдено записка дека не бе нема, нема допирна името точка. Името Александар Македонски. Па види, ако ви кажам јас дека никој Александар Македонски и Филип дека не биле во Охрид. А што измислуваме? Охрид да се ретија си како секад како граница ти работи ти Абер Немет историчариве, еве зошто не истражуваат нали Свети Разум, сте видели они монолитни камења огромни она. Копа прае неколку години. Зошто не потврдија чија е таа тврдина? Може би таму е стариот Лихнит. Лихниджаните се, нали, кажува легенда дека сме постанали од Кадмо, кој дошол ти работи. Но, работа е што нема ништо заедничко, секоја била ко граница. Значи, ставите, најте Вардарски рик се најдени, правата Македонија си од Буково натака. Дали ме сваќате? И немаме ни кој запис на, не сум јас против Македонијата. Правата Македонија дели Галичица. Е, фактички, Галичкиот, да. Може би ти од време го освоиле значи, ко србите градов, ама значи, не било нивни. Значи, старата Македонија. Значи, години планетски од нас и Галичица и прв пат тоа го спомнувам сега во емисија, да. Ова што јас успел да го дознам. Или што во записите на на она што се повикува сега на Вангја и на... А, и ве страмото, на страмото. Не, горет. Мегуто имам еден запис исто во Албанија е запис околу гроба на Македонија, на најголемиот македонски тикови, кој е Скојца Александар Македонски, кој се најга на Скрашената планина, кој се најга на две езера. Значи, тој до некаде е вистина, меѓутоа, додека некои ваши колеги му беа назад петици на Александар, јас му стоев на глава на Александар, големата сечената планина, знаете вие, стратографски меѓутоа езера која да, е, да. Нема да го да зборувам око до таа тема, затоа што ќе направим и вази од Дивокопачи од овој ден. Да, да. Овој ден. И тоа што е така, десаретите биле граница помеѓу. Секогаш биле. Ама читат, а јас ако ви кажам, ако е погрешно во науката, исто како со Јустиниан бил Таур. Вие знаете што Јустиниан например, е формиран Јустиниан 527-565, 602 се губи се како трага. Ама вие знаете што е тоа град со златни порти, со цркви, со манастири. Почна Србите царевичин град, тоа вие Таур, е обично камче горе кажат, роден. А вие знаете што е Охрид, каде жете ми јас кој ќе наукам, 20 базилики само во стариот дел на градот и 43 цркви до сега. Вие прескашо рекот, да си цели си ви куќи. Монаши, монаси од илјадници цркви. Ова е, никој не му... Стариот дел на Охрид фактички е лавра од... Да сте живи и здрав. Ова е светиот ритуден живеле луѓе. Турците кога дошли ги протерали дека, нали, турците, знаете, ги зеле рамните, рамниците за работа, за орање и ги протерали овие. И сега наше христијанско население, кога дошло, леле на црква граделе ова а и оставале ни, нишани. Минатиот пат ние се завозваме на плаошти, кој да речеме терминологија како плаошти го нема во минатото. Добре, значи беше имаре, предходно си беше рит и никому ништо. Меѓутоа сега ајде имам и владика дури плаошки. Прв пат во историјата нека не изава. Владика имаме ние. А ми на звоно подпишан. На шо е тоа плавашки владика? Меѓутоа после 2000 години никој ќе чита дека имава владика. Так. Плава и кој тој и после сега да ние признаеме Македонската црква. Па сега тука е проблема. Значи имаме друга да работа. Доколку Самуил, доколку Климент творел горе на плавашки на Пантелемон. Вие знаете, 2000 студенти треба храна, треба вода,
треба тука нека да добавуваат не као да е тоа 2000 студенти, но во рокот 27 години. Ние се наоѓаме во рокот 50 години. Да. Ние се наоѓаме на некаде 100 метра воздушна линија од тука и сместите тука дека на тој простор не може да слета ни хеликоптер, значи хеликоптер да се направи камо ли да е универзитет. Значи универзитетот ќе обарава на Македонија. Кова што град тоа е чиста глупост. Кај сте виделе вие манастир да се гради во стрет град. Знаете кај ги прави манастирите, така? На најубавите места. На најубавите места, ма не може. Мора да има, да има мир. Така е. Кој овде ќе ми се илјадници колики те чатам се там ни чвореме у нас. Ја би запашал од историја. Ајде да зборувам. И како долгогодишен работен. Зато ви реко, вистите круг на луѓе 100 години. Дали е нормално, дали е нормално за јас да влезам во една црквите Дохрид, дали е геракомбија, така на така, да платам 100 денари, да се помолям на Господин, се запалям свеќа, да речем, може да ми се тие 100 денари последни што аз ги имам во својот джеп, ама, видите, па сакам да се помолям на Господин. Сега да ви кажам, додека црквите, јас да ви кажам, јас бев раководител на цел Охрид, јас ги држам кличојте. Додека не му ги дадоме 90-те години. Грешка тога што направа, владата мислам, која беше Бранко Црвенкисон. Манастирите, посебно Свети Наум, Бигурски и другите, не треба да се дадат. Тоа беше владата на Микола Клюсев. Не знам кој да. Е, сега извините. Работа или привлептат и работи. Не треба да се дадат дека, видите, кога е признаено ние ги напаѓаме некој од комунистите по поите многу ме нервират по некој на некој емисија по спорт и комунизмот и она е она девета која заповед мрзи сака го ближниот свој тој ги пизми 43-та првпат во издеглаве се одржува 44-та кога е 67-ма кои се комунистите на власт како е признат и е призна кога се најзаштитени тие кој е заштити најголемите од Ватикан мајстори зографи доаѓа го заштитија целиот живопис перивлепта Света Софија Светски Родион, шо плаќа се ја денеска црквата, а и само зиман пари време, се второ. И во тоа време беше најголема, најголемата експанзија на истражување. Така беше од цел свет. И така Охрид се поби во тие години, не се поби се годови, од кога ги дадоме црквите на ова, договор беше, и јас присутувам по Ѓорги ги земач ги чуете, договор беше да ги задржа нашите чувари, вработени или Јован Бигорски сегде, но да не се и тие самите вика не наплаќаме, дека црквата е Божји дом, ги слушат Господ молитвите на верникот и тој влегува не да платит или каштевка да плати, имените каште. Па Исус Христос во река да Јордан или Еразмос и Илјадници што ги покрстил, пари им земал, милиардери ќе биле тие. Кој су брата Рој? Е, сега сакав да кажам, кој су брата Рој? Се смеам, значи, тие шо напаѓаш ојш Светинаум, напаѓат вратарина за кола, напаѓат на терезлеш, може ти да се поклонам тирам. Ај сега да се врати, господин. Ај много има за онако. Значи, да има најава за наредна наша емисија, господовте вие вардарски рези, господин, ја споменав на границата помеѓу Атичката Македонија, со десеретите и... Бе, ништо нема овде. Така. Што... Јас би сакал да ја запрашам. Ако не сум археолог, чита многу. Јас ги имам многу книги. Ја бевте цело време с археолозите присутни на тие. Добро, па много злог ги читам јас овие. Значи имате. И знаете, за денес кога ќе имаме доста дивокопачи така натака, доста е и стаја на Македонија. Вие бевте ден од членовите на проценителите на поставката на Охридска банка. Да, да. А исто и бе во комисии за истражување. Да. И имате средно да се и се што зареме можно да е толку Македонија археолошки богата се толку голем број артефакти од ова све што изнесено Македонија да имаме се уште нешто. Видите, чудно ми беше кога ги работи во нова книга, некои патописи што пишува, еве да речеме од првиот патопис од Идриси, тој напишал географија 12 век, роден е во Мароко, и тој напишал неколку реченци, ма важни за Охрид. Иначе тој бил во дворот на Сицилијанскиот крал на Сицилија таму работел и напишан сам вака Охрид е убав град, изобилува тој то и вика најповеќе има сулфур и сребро во рудниците. На други патеписи најдов дека Македонија посебно Охрид изобилува со злато. Дали ме разбирате? Немој тој да лажит да ако немало нешто, дали ми сваќате? И многу ме бенеци онај податок, дали беше од Бранислав Нушич, кој зборува вака Бранислав Душич, на книгата е напиши 1893 година, ја бил во Приштина, и тој вака викат, интересно е што имат од Света Петка до Плаошник, до метеоролошка на денешна, има Волчани, се викат, тунел, и тунел викат, и ту полукружно изграден,
постоел тогаш и сега е затупан, не може да се влезе. Значи постоел. Второ, наоѓам запис дека некој го викале, не знам како надимок имаше, дали магарето, да, некој тучин, што многу пизмал христијаниве, и еднаш како 1862-3 година, семејството Охридско Мизој отишле во манастирот Свети Спас Лакочерей, и како се вика, тува и дошол, ги сечел парчина по парчина, пискотици се слушале, а жените и децата избегале од тунелот. Во, значи да знаете, секоја тврдина мора да имат храна, вода и тунел. Ако ме нападнеш, ја за да избегам. Секој замок, тоа е логика. Зошто не се истражуват то? Зошто не се ама јас и ова да се навратам, зошто не истражува Света Софија? Нали патот е? Нали голем простор имат паркелиште? Ископај го то, постави мост или горе, како што сегде медијана, ако сте биле Сарби или она, поставите и сви ки се гледат оздола. Дали ме разбирате? Јас не ги разбирам, не ги знам работија, не ги разбирам. А што да скриеме, од кого да скриеме? Јас па јас сам, како тоа? Абе, видите што е науката. Науката, јас, вие, и да сте лаик, да откриеме макар едно зрнце. То се наталожува нова македонска историја. Ние нема што да се страиме, поводе владеле епици, ова, видите. Најлошото влијање на Охрид, мислам, најлошото беше од 1204-та, кога се уништи Византија, настануват од 1204-та до 1261-та три царства. Никејско царство, Солонско кралство и Еписко деспотство. Сите владеле со Охрид по 10 години. Ние би ништо никој не рушил. Дошле бугарите, дошле србите. А шо криеме, ако откриеме? Значи, ние можеме археолозите да откриве све и свијашта, така, може да од преисторија све, што не врзуват, па и шо ги копаме римјаните, која ти се пробители на Македонија, така, шо копаме. А ваму не копаме шо е живопис, јас тука се револтирам, што е уникатен и шо е важен, или овие откритија што ги правиме, значи нас не признае во светот, докторирет на мене во Франција на пештерските цркви овде, овде не зидаве стресо да објавеше на книга. И се тегалам, Сашо, дај ми 500 денари, дај ми 200 денари да објавиме книга. И кажете ми каде, јас не знам, зашто е така, дали ми сваѓате? Значи, Преска Великов, одреден зачаран круг, изгледа бајет му, бајет некој ко Вандја, шо било и некој други оден на бајање. Така, кај гатачки... Кога ставате бајање гатачките, може би гатачка да ката Дохрид, кате, кете стари Дохрид, бува кажено на сенетиот експремиер, дека Цветан Грозданов треба ги нашо от тие и така натака, и може да ке најдем уште некоја друга држава, меѓутоа тоа во некоја наредна прилика. Господине Гоце Ангеличен Жуда, ми благодарам за вашето гостопринство. Се надевам дека ќе отвориме темата и Вардарски рит и извините и Баландово и другите простори, бидејќи Охрид како целина има многу нешта за говори, можеме да говориме и лјадеци денови, меѓутоа не, убеј се ови мисли, че смеја шо ме повикавте, не е добро, али посебно ми изненадите со мојата книга, благодара. Я слушам, појче, ако сум слушал за вас, искрен ќе бидам. Ама... кој ете... Ама ми признавале, вие знаете дека уште ова мислам да крај да кажам, дека јас го имам првото, второто звање во Македонија како советник. Тоа е равно на два докторати. И подпишени се академик Цветан Грозданов, Коробарова, која е прва, и уште еден професор. Значи, признаено пред 20 години дека сум нешто. Ама зошто ја се поставам ака, зошто не ме клавет, ниту пак овај градоначалников, зошто не во комисија за култура, зошто не... Па овај не знам како се вика денешниот на Охрид. Ако не знаете како се вика, тоа ќе ви биде јасно, зашто не ви повика. Ама зошто, не, ама вистина, зошто... Затоа што тоа од култура се разбират, иначе имате на рипска поговорка, латинска поговорка, вие не го знаете, табула раза, празна табла, тој може би во струката која работил, бил некој нешто, затоа јас не сум стручен да кажам, си има професори, доктори, тоа Кедев, Жан Митрев и така натака, тие ќе кажат за неговата стручен од таа област, меѓутоа, она е дел што е политика, култура, кој се мој факт, можем да кажем дека човек од е празна табла, промашен инвестиција. Но, уште ова да ви кажам, тој кој најави, кој стана градоначалник, значи сеќам, да, ќе формираме комитети за култура за све. И знам, во тој комитет влезе еднаш Катунте, професорот, Зарче, архитектот, ми се јавува од таму, јас да ги консултирам, се консултира со мене шо, како да работат, а никој од мене не ме покана. Шо, се плашат, не саке знање. Јас ке заврше, а меѓутоа, пак ми спроцирате, за да продолжам за още една минута, се избирам на режија. Викате дека не ве повикувате. Имаме ние
вие тоа добро го знаете како научник, имаме ние некоја болест кај народот, која се века патолошки страф од некого. А, то се сложи. Значи, патолошки страф од некого, и тие не сакаат дори да имаат паметни луѓе кои знаат нешто и кои знаат да размислуваат со своја глава. Ама кој сака Македонија, зашто не изборуваме за Македонија откритија? Знаете, добро, дека за време на избори, и во тинеджерските тренови на Светан Грозданов, на вашите и на моите, најпоќе се ги лажат на женските, небо, на звезди од небо му се милува. Так. Така и овие. Нема да мисля дека нешто на наредни избори, истиот тој, ако го биде кандидат, за градачелик нема да ја посети на помоќе да каже дека вие ќе бидете председател на таа комисија за култура. Ама ќе бидете ова ке и ке, сте, да, и ке остане. Има рого разлика. Но... Благодарам.